Добро, се беше добро животот. Нема да. Ајде, чуј. Ајде. Па верувам во тоа, бидејќи они доаѓа со единствена цел за разоружување на паравојската и мислам дека тоа ќе успее. И веројатно ќе престанат и сите ексцеси мали вака што ги има досега, нарушувања на премирието, веројатно ќе престанат сите. Не, не, не. Во Шишево, тоа што е моментално. Затоа сум дојден во Шишево. Да, апсолутно. Животот во Шишево. НАТО ќе помогне. Ама они се многу страшливи луѓе. Мислам, они ако пукне метакот кај терористите, они страв има. Они би требало да помогнат. Да бидат, треба напорни да бидат. И она граница што е преку Србија, Косово, се треба да се затвори. Да не се внесува оружје кај нас во Македонија. Да бидат многу напорни НАТО. Ако попушат, ништо не прават они. Си ми укаса директно готово. Директно Метроуправа. Кажа, дојде решење, некои решење за вода. Поставихте ги горно? А, јас сум горе. Тоа вода кај? Тапонира да не баш. Веројатно.